Монтерите на МЕПСО и активистите на Здружението за зачувување на природата Аквила повеќе години активно работат на зачувување на царските орли во Македонија. Денес во близина на Штип беа поставени вештачки гнезда на далекуводите од 400 киловолти, со цел зачувување на овој редок вид на орли во регионот. Царските орли се заштитен вид птици во изумирање, загрозен вид на птици кои што се заштитени со закон. Заради недостаток на гнездички места, поради неконтролирано сечење на високите дрва кои што им се природни гнездилишта, царските орли ги преселија своите гнезда на далекуводите од 400 киловолти и на другите далекуводи. Меѓутоа, таквото преместување на далекуводите прави проблеми во распространувањето на електрична енергија, па заради тоа ние решивме да им помогнеме во одбирање на местоположбата на гнездата. Платформите претставуваат замена за природните гнезда на царските орли кои главно гнездат на стари дрва. Денешната акција е дел од програмата за зачувување на царските орли и обезбедување доволно гнездечки места за нив. Нашата акција е поставување на вештачки платформи со вештачки гнезда на повеќе локации низ цела Македонија и во соработка со МЕПСО досега имаме поставено 24 платформи. Денеска поставуваме една од нив, меѓутоа и правиме модификации на останатите платформи, ставаме сплетени гнезда, заради тоа што царските орли имаат навика да освојуваат веќе изградени гнезда. Тоа обично се гнезда на гаврани и некои други видови птици. Електромонтерите на МЕПСО веќе подолг период помагаат на здруженијата кои што се грижат за одржување на овој вид на птици. Досега имаме поставено повеќе од 20 платформи на различни локации на 400 и на 110 киловолтни далеководи во регионот на Овчеполието, поточно во регионите на Велес, на Свети Николе и на Штип, заради тоа што ова подрачје од Македонија било локација каде што се уште присутни овие птици и ние со сите наши средства им помагаме на еколошките здруженија да направат обид за зачувување на популацијата на царскиот орел. Инаку, на Балканот Македонија е лидер по бројот на царски орли, а освен во Македонија, на други места царски орли има единствено во источниот дел на Бугарија, во близина на турската граница, во Унгарија и Словачка.